Трето место на натпреварот Масум, што секоја година се организира на државно ниво, освои ученичката Сара Темелкова од Средното училиште Гошо Викентиев. Таа се натпреваруваше во две категории, за најдобар постер и најдобра фотографија, но третото место го освои со постерот, на кој е претставен натпреварот Масум, образовно рандеву. Таа работеше под менторство на професорот Игор Голубов, а натпреварот се одржа онлајн на 25 април. Идејата ми беше преку постерот всушност да го претставам самиот натпревар Масум, категориите за учество, како и датумот и местото на неговото одржување. Во чија организација е истиот. Јас тоа го направив и така го создадов мојот постер и сум задоволна од надградата и освоеното трето место. Наградите од натпреварот се всушност попусти во студирањето на Универзитетот ФОН, така што првото место добива 100% попуст во студирањето, второто 75%, а третото место 50% попуст. Секој учесник, без разлика дали освоил место или не, добива 25% попуст и можам да кажам дека наградите ни се дополнителна мотивација за учество на натпреварот Масум. Во подготовката за учество на Масум, учениците ја имаат целосната поддршка од нивните ментори, професорите и менаџерскиот тим на училиштето. Учениците се презадоволни од постигнатите резултати на досегашните натпреварувања на Масум, а оваа година, освен во категориите најдобар постер и фотографија, учествуваа и со филм за заштита на животната средина и екологијата, како и во категоријата интервју на англиски јазик.